Како што и претходно беше информирано, во Основното општинско училиште Илинден на 27 мај, вторник, со почеток во 9 часот, ќе се реализира автентична тактичка вежба, симулација на пожар со евакуација на учениците и вработените. Оваа показна вежба, која е дел од проектот за план за евакуација на училиштето, ќе биде изведена во координација со Обштинската организација на Црвен крст, Крива Паланка и Единицата за одговор и действување при катастрофи на Црвениот крст на Република Македонија, Територијалната противпожарна единица и Здравствениот дом од Крива Паланка, Центарот за управување со кризи, како и Дирекцијата за заштита и спасување. Директорот на училиштето, Оливер Дејановски, кажа дека поради спецификата на училишната зграда, нивното училиште е избрано за спроведување на вежбата. Оваа вежба подразбира евакуација и обезбедување на луѓето, односно учениците кои во тој момент се во училиштето, а сето тоа ќе биде реализирано со помош на адекватните служби и институции. На 27-ми овој месец, значи тоа се фаќа денот вторник, ќе се одржи една тактичка вежба во која ќе учествуваат Црвениот крст на Република Македонија, Дирекција за заштита и спасување, ние како Обштинско основно училиште Илинден, противпожарната единица од Крива Паланка и болницата. Сакам да дадем апел до сите кои што ме гледат, да кажам дека тактичката вежба ќе биде дури онака поавтентична и родителите ќе ги замолам и населението во овој регион да не дигат паника, бидејќи сакам да ги поканам и тие да гледат како тоа се одвива целата таа тактичка вежба. Па затоа нивните деца ќе бидат безбедни, на безбедно место ќе бидат евакуирани и уште еднаш апелирам да не се дига паника, бидејќи само остануваме дел од оваа тактичка вежба. Директорот на училиштето упати апел до родителите и воопшто сите блиски на учениците кои ќе следат наставата во вторникот наутро, како и локалното население кое живее во близина на училиштето, да не паничат во моментот кога ќе биде изведувана вежбата и да не се плашат од звучната сигнализација на службите. Со цел по успешна реализација на евакуацијата, предходно преднаставниците и одговорниот училишен кадар, беше одржано предавање од страна на стручно лице од Единицата за одговор и действување при катастрофи на Црвениот крст на Република Македонија, со подсетување за сите необходни мерки и чекори кои треба да бидат превземени на денота на показната вежба. Ваквите вежби се спроведуваат со превентивна цел, поточно поголема предходна подготвеност и знаење на сите инволвирани во случај на неизгода, како и зајакнување на локалните капацитети за намалување на ризици од катастрофи.